Како што ветивме во студиово, веќе пристигна и господин Васе Недановски, председател на Синдикалната организација во Управата за јавни приходи Солидарност. Поводот за да го поканиме да разговараме денеска не е само синдикалното организирање, а и за тоа ќе стане збор, туку најавата од нивна страна за утрешниот прекин на работа, доколку дојде до него или доколку се влошат состојбите и штрајк. Меѓутоа, за да не предпоставувам јас, најдобро да го поздравам Недановски и да го започнеме разговорот. Добар ден. Добар ден на вас. Благодарам што се одзвавте во оваа агенда што имате на активности да го направиме овој разговор, да информираме јавноста и да го свртиме вниманието на проблемот со работниците во Управата за јавни приходи, исклучително важна организација во општеството, во државата, а секако синдикатото како клучна институција за функционирање на задачите што треба да ги врши оваа институција. Прашањето гласи до вас. Синдикалната организација што ја предводите, колку членови број, кога е формирана и представете ја незе во најдобро светло. Благодарам. Значи, Синдикалната организација на ЈП Солидарност е членка на нов Гранков синдикат Солидарност. Во моментот број повеќе од 500 членови и како таква е основана, односно со активности отпочна во крајот на 2001 година. Една од причините за ваквиот потек на вработените во Управата за приходи да се организираат синдикално е поврзана и со измерите на Законот за работни односи направени од 2012 година, со кои што на некој начин се укина едно ниво, а тоа во синдикалното организирање, односно се наруши самостојноста на синдикалните организации, кои што најдиректно и конкретно во секој случај и секоја институција се најзапознаени и ги согледуваат потребите на своите членови и на вработените. Сведоци сме на моменталните состојби во синдикално организирање и, за жал, имаме нарушување на силата на синдикатот, која ќе ги земе во предвид определени протести и настани кои што ги организират гранкови синдикати. Како синдикална организација Солидарност, значи, се грижиме за правата на вработените во Управата за јавни приходи, а согласно статутот на синдикатот Солидарност, колку што е можно и согласно со закон, вратени се автономиите и самостојното делување на синдикалните организации. Статусот на организацијата што ја водите е репрезентативен? Во Управата за јавни приходи има неколку синдикални организации во моментот. Единствено синдикална репрезентативна организација на ниво на работодаваче Синдикалната организација Солидарност, чиј што представник сум јас. Да објасниме за гледачите кои не се членови на ниједен синдикат, што значи ова репрезентативност во однос на државата или во однос на надлежните институции кога треба да ги изборите своите права и барања? Согласно Законот за работни односи, утврдени се правилата околу добивање, стекнување, репрезентативност на синдикат, како на сојуз на ниво на гранка и на ниво на работодавач. Во тој дел, значи, на ниво на работодавач, репрезентативен синдикат е оној кој што има во членство најмалку 20% од вкупниот број на вработени во... Ние имаме над 50% од вкупниот број вработени моментално во Управата за јавни приходи и сме единствен репрезентативен синдикат. Тоа значи дека повикот за прекин на работа, што ќе настапи утре доколку не излезат во пресред работодавачот и другите органи, всушност ќе се доведе функционалноста на органот. Меѓутоа, мене ме интересира сега и да информирате и граѓаните и воопшто сите, кои се вашите барања и на што ја темелите оправданоста за прекин на работа во дадена ситуација? Како раководство на синдикалната организација, континуирано спроведуваме активности за барање на права, алармирање, предочување на состојби, предложување можни решенија. Едно од такви барања беше и барањето пред отпочнувањето на проекциите за планирање и изготвување на буџетот на РСМ, односно на крајот на месец август поднесовме легитимно барање, аргументирано за покачување на платите на вработените во Управата за јавни приходи до Министерството за финансии и до работодавачот,
од причини што управата за јавни приходи е засебно правно лице во состав на Министерството за финансии и согласно буџетски импликации, состојби и законска регулатива, неопходни се определени согласности од Министерството и од тие причини е неопходно во моментално и моменталните состојби тоа да биде инволвирано во остварување на тоа право. Дополнително беше донесена содржина на членот 66 од Законот за буџети, каде што беше утврдено право на зголемување на определени на платите за 30% на определени институции кои што се во состав на Министерството за финансии. Имајте ги во предвид начинот на утврдување, моменталниот кој што е во примена на платите на Управата за јавни приходи, како вработени, како раководство на синдикалната организација, сметаме дека истото што дополнително имаше автентично толкување од страна на Собранието на Република Македонија, не опфаќа и се однесува на легитимно зголемување на платите на вработените во Управата за јавни приходи за посочениот процент. Располагате ли со податок кога последен пат има покачување на платата во Управата? Податоците што ќе ги изнесам сега упатуваат дека вработените во Управата за јавни приходи секој пат се за изнаоѓање на заеднички решенија и дека имаат, ајде да кажам, обзири кон обштите состојби во обшеството. Во Управата за јавни приходи во изминатите 14 години има направено само една корекција на платите од 5%. Во последните 5 години платите на вработените во Управата за јавни приходи не се, да го потребам зборот коригирани, да го потребам зборот зголемени, е далеко од тоа, не се воопшто коригирани за ниту 1%. Тоа значи дека практично барањето што сега го поставувате го имате дефинирано на ниво на процент или тоа е прашање на преговори што ќе го правите во наредниот? Не, барањето е на ниво на процент бидејќи основот е законска одредба. Да. Односно членот 66 од Законот за буџети и автентичното толкување поврзано со истото донесено од Собранието на Република Северна Македонија. Кое е вашето очекување во даденава ситуација, со оглед дека предпоставувам сте имали разговори со работодавачот, какво е неговото расположение за барањата што вие како синдикат, односно сите вработени ги барате? И може би, да речеме, не мора да ви следуваат, ама легитимно да го поставите на маса барањето за покачување на плата? Малце би одговорил пошироко на ова прашање со осврт на ставот и постапувањето на вработените, пред се, повторно би го поврзал со законскиот основ на веќе цитираните одредби. И второ, станува збор за институција во која што е од витално значење за обществото. Незините вработени максимално и професионално ги изашуваат своите работни задачи, како сервис и услуга на даношните обврзници. Станува збор за вработени кои што континирано, децениски, наназад, ја изгажуваат својата голема обществена одговорност преку организирање на хуманитарни и донаторски акции, тоа пред се крводарителската акција, потоа од собствени лични средства, традиционално деценијски поддржуваме установи и институции кои што се грижат за подобрување на животот на нашите сограѓани од ранливите категории. И мислам дека сме единствена институција кои што во шокот од ковид пандемијата на самиот почеток, доброволно, од своите плати, на неколку месечно ниво, издвоивме определени проценти од своите плати и ги уплативме во Фондот за справување со COVID. Мислам дека сме единствена институција, односно вработени, кои што тоа го направија. Сега, има ли разочарување кај членовите по вакво однесување на вработените, каде што обштеството, државата или надлежната институција не е коректна за вашето барање? Ние сметаме дека во најбрзо време мора и ќе се изнајде решение поврзано со ова. Оптимист сте. Да не се доведуваме во состојба на радикализација, штрајкови со сите процедури и сите други дадени законски можности за да се остварат право да работен однос. Пред се поради законскиот основ, посоченото за ставовите и постапувањата професионални и објективни на вработените во Управата за јавни приходи, напоредно сакаме да кажеме дека ги поздравуваме сите изчекори што се направиле на зголемување на платите на во други сектори и институции, бидејќи тоа е на некој начин необходно во настанативе состојби. И би лично би пренел дека ова покачување на платите би требало да се запрашаме дали ќе представува покачување или поради општите состојби, енергетска криза, светска криза, моментална состојба COVID, дали ќе биде
постигање на она што веќе сме го имале, односно да го повториме, да го обезбедиме она што веќе сме го имале како право од работен однос, како квалитет и како висина реална примање на плата. Логично ми е како председател да ве прашам сега, освен покачувањето на платата, кога веќе го користите законскиот основ, како што велите, дали имате една друга лепеза на барања кои заедно во овој пакет би дошле пред работодавачот, а не мора да значат дека се приоритетни, и дали овие прашања се регулирани со колективниот договор? Во моментот има изготвен нов колективен договор на Управата за јавни приходи и истиот е прифатен, односно е дадена согласност од страна на работодавачот и од страна на преговарачкиот тим од Синдикалната организација Солидарност. Ај објаснете го побаво. Вие го напишавте текстот заедно со вработените, односно со работодавачот? Значи, согласно закон, добро, имаше овластена преговарачка група од Синдикалната организација, представници, да, на раководството, нејзините членови, и имаше работно тело назначено, оформено страна на работодавачот. Работевме доста денови, изготвивме содржина која што е необходна да се прифати, со која што се прецизираат определени тој текст права. Согласни се двете страни во определен... Во моментот двете страни се согласни. И тоа е договор со кој што се утврдуваат нови права на вработените, ама во исто време добар дел од нив се необходни за мотивирање и непречено функционирање на вработените, односно постапување согласно нивните надлежности и овластувања. Тогаш јас треба да ви честитам покачување од 30%. Ако вие сте се договориле со работодавачот, каде е проблем? Значи, честитањето сакаме да биде вистина и да се оствари, меѓутоа во делот на колективниот договор би сакал да посочам дека моменталното постапување, односно примената на правната регулатива во нашето општество малце прави изместување во видувањето и во практицирањето. Со Законот за работни односи точно се уредени процедури за утврдување на репрезентативност, евидентирање, односно давање документ за армезен, за Гранков и за Сојуз. За ниво на работодавач е оставено така како што е оставено, меѓутоа дополнително со донесениот правилник кој што е поврзан со изготвување, подпишување и давање согласност и евидентирање во МТСП на колективните договори, мислам дека има негова примена, односно упатување на дел во кој што правниот ред се нарушува, затоа што законот е тој кој што посилени ги регулира одредбите кои што, под кои што треба се работи и се применуваат, додека правилникот треба да допринесе за да се спроведат тие одредби и така да уредува процедури. Во моментов со постапувањето имаме состојба со која што неофатени одредби во Законот за работни односи, непредвидени, поврзани со колективен договор на ниво на работодавач, се посочени како врзувачки, односно бараат таква примена на согласност од Министерството за финансии, што мислам дека не е баш складно како регулатива, и на тој дел треба да размислиме сите чинители, како синдикатите, така и најголемиот работодавач во државата. Да. Сакам да ве прашам под предпоставка да ги добиете овие 30%. Дали државата се плаши од реакција на другите вработени во други органи? Или практично вие по 14 години само 5% покачување, а сите други може би добиле? Јас колку што следам, мислам дека пред известно време медицинскиот персонал штрајкуваше, пред известно време државните функционери добија покачување на платата, еве не мора да е 78%, 10% да е. Дали вие имате некоја друга перцепција дека отпорот од страна на надлежните доаѓа од таа причина? Значи, ќе го повторам нашиот став на вработените во управата, членовите на синдикатот и раководството, дека сите напори вложени со кои што на наши колеги во други институции во Државна служба се покачени, платите ги поздравуваме и ги одобруваме, затоа што сметаме дека, дека тоа е необходно. Така. Во исти момент сметаме со право, бараме разбирање за законскиот основ за корегирање на нашите плати и за состојбите пренесени со 14 години со платите на вработените во Управата за јавни приходи. Сметам дека сето тоа треба да се оствари, е основано на закон и е потребно пред се за непречено и квалитетно функционирање на една од виталните институции во општеството. Овој разговор сакам да го завршам
условно кажано оптимистички. Меѓутоа, според тоа што го зборувате, немам прашање со кое што ќе го поставам така прашањето за да вашиот одговор биде позитивен. И тогаш ќе морам да ве прашам. Што ќе се случи ако не ви го уважат барањето? Мислам дека во контекст на денешниот разговор веќе се произнесов. Вработените во управата за јавни приходи се спремни да ги употребат сите механизми легитимни согласно закон, што е и наша обврска како репрезенти на таква институција, да спроведуваме активности се до остварување на ова право. Вклучително и штрајк. И ова е позитивно. Сега, не е позитивно за работодавачот, позитивно е за вас, затоа што тоа е мерка која по закон ви следува и која треба да ја, спроведете. Председателе Недановски, ви благодарам за гостувањето на утрински печат во Слободна ТВ. Останува да го следиме развојот на настаните од утре наваму. Лично би сакал, кога станува збор и кога ги поканувам синдикалните лидери, да успеат во намерите што ги поставуваат, затоа што во основа тоа е во интерес на работникот. Се вели дека среќен работник или задоволен работник е успешна фирма. И вие сте фирма на свој начин. Јас си благодарам на поканата и се надевам дека синдикалното организирање ќе се воспостави на тој колосек и ќе оди во тој правец. Добре. Почитувани гледачи, го следевте разговорот со Васе Недановски, председател на синдикалната организација во управата за јавни приходи Солидарност, кој го најави протестот на вработените од оваа организација утре со очекување под предпоставка ако раководството не ги прифати барањата, а пред се барањата се зголемување на платата, бидејќи 14 години не добиле покачување, дека проблемите ќе се влошуваат. Продолжуваме со рекламен блок.